Избегнувај преголема доверливост. Не откривај му го своето срце на секој човек без разлика, туку довери му го она што те мачи на мудар и богобојазлив. Дружи се малку со млади и световни луѓе. Не ласкај му на богатиот и не посакувај да си со големците. Барај ги неважните, простодушните, луѓето со побожен и добар карактер и разговарај со нив само за поучни работи. Немој да бидеш посебно доверлив со никоја жена, но моли се на Бога за сите што се честити. Имај желба да си близок само на Бога и на неговите ангели, а избегнувај ги познатствата со луѓето. Мораме да ги љубиме сите луѓе, но преголемата блискост не ни е од корист. Понекогаш се случува некого да го цениме поради добриот глас и без да го познаваме, а оние што го познаваат, нерадо го гледаат. Понекогаш мислиме дека им се допаѓаме поради нашата доверливост. Но тогаш почнуваме да им стануваме непријатни поради недостатоците што ги откриваат во нас.